Кандидатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Росоман, Стојан Николов. Како тече од ваша гледна точка гласањето од утринава? Колку сте вие задоволни од излезноста до сега и нормално вашето очекување на овие избори? Добар ден до сите, добар ден до моите почитувани сограѓани. Сега за сега, до овој момент изборите се одвиваат добро и мирно, излезеноста е добра. Имавме проблем само на едно избирачко место, каде што поради технички проблеми гласањето почна подоцна, меѓутоа сега за сега сè е во ред. Ги повикувам граѓаните масовно да излезат, да се одважат, да го дадат својот глас, затоа што се работи за иднината на нашата општина, за иднината на сите нас. Очекувам победа, победа во прв круг. Се надевам и верувам дека граѓаните веќе препознаа што е најдобро за нив и за нашата општина. Сега рековте очекувате победа во првиот круг, дали тоа значи дека очекувате да нема втор круг на избори? Да, дефинитивно очекуваме победа во првиот круг, а тоа значи и да нема втор круг. Би сакал уште еднаш да ги поздравам граѓаните и да ги охрабрам да излезат сите да гласаат, да го дадат својот глас, бидејќи ќе потенцирам повторно, се работи за иднината на сите нас и на нашата општина.